После транзицииската пауза, годинава што следи ќе биде доста важна за Масерати, кој треба да ја оправда довербата на раководството на Стелантис за воопшто да опстане како марка. Затоа се подготвуваат неколку новитети, предводени од многу споменуваниот Грикале. Станува збор за кросовер базиран на платформата која ја користи и Алфа Стелвио, кој за Масерати ќе биде силен комерцијален адут за билдање на продажбата зафатена со анемија. Овој модел е неопходен и за фабриката во Касино, каде ќе се произведува, бидејќи таа работи со едва и 15 одсто од капацитетите. Според сегашните информации, Масерати Грекале, кој веќе е подготвен за лансирање, ќе биде опремуван со 2,9 литарскиот Twin Turbo V6 од Алфа, место со помоќниот и понапреден 3-литарски мотор од Масерати MC20. Но ако пазарот реагира позитивно на него, ќе се најдат и двата агрегати, заедно со уште дволитарски со блага хибридна технологија. Ако пак Грикале не им се допадне на купувачите, опстанокот на славната италијанска марка сериозно ќе биде доведен во прашање.